пониската цена на лубеницата и компирот на Штипскиот пазар ги израдува купувачите. Секој може да си дозволи да купи килограм компир или лубеница, велат анкетираните Штипјани. Според нив задоволителен е пазарот, бидејќи покачување на цените нема, а дури се бележат пониски цени на друг дел од производите. Како секој петок, не ги гадам што покачување, малко има стимнување на овошјето. Во останало веќе 20 денари, некој 30 беше скапо. Мислам за тие прошите луѓе што взимат прошите пензии, прошите плати. Инаку, другото, компиро е намален малко, гледам, 30 денари, обав компир. Е. Добри си, задоволително. Не гледам да има качување, има на некој работи намалување. Дека намалување на цените на производите има согласни си и продавачите. Вела дека ова е со цел да може секој да си купи. Побарувачката на пазарот е на задоволително ниво. Раздвиженост има, а со тоа и потрошувачка. За дело цените на производите вела дека дополнително ќе се намалат сега летниот период, кога ќе се зголеми производството. Единствено што останува како проблем е фактот што се помалку има народ кој сака да работи земјоделие. Па и така, и така. Добро. Цените какви се? Скромни се цените. Не се ко што беа. Цената е намалена на сите артикли. Не сум. Па нема луѓе, нема кој да јаде, нема кој да ги троши. Младите бегат, младите јадат, младите трчат, старите што? Со кило компир од ден на дела ќе помине. Падна малку 20 денари се благодарите моментално, таа е приближна цена, секој може да купе. Нема никакви проблеми за 20 денари. Добро, добро, не е лошо. За сега, до сега е добро, па ќе видиме има што. Не, значи нормално да може секој да купе. Еве патлеџан 50 денари, краставица 40, пиперо 50 до 60, компирица 20 до 30. Тоа е не се високи, дињата 30 денари. Патлеџани, пиперките најново, краставици. И тоа обично што се троши. Цените како се? Цените патлеџано 50, краставицата 50, пиперо 60. И така. Ќе има, која ќе има повеќе роба. Сеја за сеја нема. Сезонското овошје, како и доматот, краставицата и пиперот, и денеска најбарани и најпродавани на Штипскиот пазар.